Вистинската телевизија не би била вистинска, доколку на неа не се емитува програма наречена «Вистина е». Следува новото издание на редовната рубрика «Вистина е» на Вистинска телевизија. Презентираме факти, статистики, аргументи и други вистини. Овој пат во малку поинаква атмосфера надвор нашето студио, ќе дознаеме вистината за негувањето на македонската етномузика. Вистина е дека етномузиката, позната и како фолклорна музика, се однесува на музичките стилови кои се развиваат во конкретни култури и региони. Вистина е дека оваа музика често вклучува традиционални инструменти и теми кои одразуваат локалната историја, обичај и начини на живот. Вистина е дека етномузиката постои од самите почетоци на човечката цивилизација. Во многу култури музиката служела за комуникација, ритуали и забава. Вистина е дека во античка Грција и Рим музиката била важен дел од општествените и религиозните настани. Во средниот век, фолклорните песни се пренесувале устно. Вистина е дека во периодот на романтизмот, интересот за етномузиката пораснал. Фолклорни елементи биле вклучени во композициите на познати композитори како што се Бетовен и Брамс. Вистина е дека македонската етномузика е богата и разновидна, вклучувајќи разни стилови како што се народните песни, свирките и танците. Оваа музика се карактеризира со уникатни мелодии и ритми и често користи инструменти како што се гитара, тамбура и зурла. Вистина е дека во Македонија етномузиката е важен дел од националниот идентитет. Традиционалните песни често се изведуваат на свадби, верски обреди и фестивали. Вистина е дека многу македонски уметници интегрираат етноелементи во современи музички стилови, создавајќи нови звуци. Уметници како Владко Стефановски комбинираат традиционално со современо. Вистина е дека со развојот на технологијата и интернетот, етномузиката добива нова платформа. Многу артисти сега споделуваат своја музика преку стриминг услуги и социјални медиуми. Вистина е дека различни фестивали ширум светот, како што се Global Folk и World Music Festival, помагаат во промоцијата на етномузиката. Во Македонија, фестивали како Охридско лето и Скопје Джез Фестивал вклучуваат етноперформанси. Вистина е дека етномузиката, со своите длабоки корени и богата традиција, останува важен дел од културниот идентитет во светот и во Македонија. Вистина е дека денес, таа продолжува да се развива и адаптира, привлекувајќи нови генерации и одржувајќи ја живата традиција. Вистина е дека младите кај нас ја чуваат и негуваат етномузиката, вплеткувајќи ја во своите современи композиции, носејќи ја со гордост како дел од македонското наследство и македонскиот идентитет. Вистина е дека еден пример за тоа е токму проектот «Македонија во срцете носиме» под иницијатива на Скендаровски продукција, а со цел да се обноват и продолжат традиционалните македонски патриотски песни. Под музичка палка на маестро Николче Мицевски проектот вклучува точно 12 ново обработени песни, кои носат порака за важноста на чувањето на македонското наследство, особено помеѓу младите генерации. А повеќе за овој проект ќе дознаеме токму од креаторот на ова дело, композиторот Николче Мицевски. Здраво, Николче, добра дојде во емисијата Вистина е. Најпрво да те прашам како си, како се чувствуваш на емоцијата? Благодарам за поканата. Генерално секогаш чувствувам некоја возбуда кога нешто представувам пред публика, представуваме како и да е најавуваме и секогаш има една возбуда затоа што ти знаеш нешто што другите не знаат во моментот, односно знам што ќе се случува, како ќе се случува, како ќе звучи, другите не знаат и затоа е многу важно како ќе им го најавиш, како ќе им го представиш. Ама како ќе се ближи денот на концертот, ќе бидам уште повозбуден и повозбуден, така да на самиот ден на концертот, тогаш да ме прашаш како ќе бидам, ќе ти кажам. Дали може нешто повеќе да ни кажеш како течат подготовките, на каков начин се подготвувате за тоа? Да. Генерално, подготовките се најголемиот дел е пишувањето на оркестрации, односно, тоа е моја работа, најголемиот дел. Фактички, овие песни ги аранжирам за симфониски оркестар, тоа значи за 50-тина изведувачи на сцена. И навистина е макотрпна работа и технички вака треба многу време за да го направиш нештото. Не е едноставно, него нота по нота пишуваш за сите тие инструменти. Од една страна е тешко, меѓутоа она предизвик што е, возбудата ме држи и ме мотивира за да направам нешто убаво, затоа што вакви проекти, како што кажав и предходно, не се случуваат секој месец кај нас, па
него се случуваат многу, многу поредко и навистина е убава шанса и сметам за привилегија што токму јас го работам овој концерт и ќе гледам да го искористам максимално и максимално да се дадам во проектот и тие песни да зазвучат навистина со една поинаква димензија и големина, затоа што се вредни песни и значајни песни за нашата македонска историја, музичка историја, и навистина заслужуваат ваков третман. А кога ќе се заврши со пишувањето, имаме пред концертот 2-3 дена проби со сите музичари, ќе диригира нашиот познат диригент по потекло од Битола Сашо Татарчевски, кој исто така ја прифати понудата со многу возбуда. И така да во тие 2-3 дена ќе бидат највозбудливи проба, расчитување, генерална проба и на 7 декември самиот концерт. Станува збор за 12 песни, дали можеш да не откриеш за кои песни се работи? Апсолутно, песните се веќе познати, затоа што проектот Македонија во срце скоро 2 години од како прв пат го најавивме и имаше околу, како кажа, 18-19 концерти низ државата, значи во 18 градови, овој ќе биде 19-ти концерт. А кој бил на концерт точно знае, значи песни од типот на Завет, на Оган да го гори, Земјо македонска, Народе македонски, Ој Вардаре, едно име имаме и така натаму. Сега тоа се 12 песни и за овој концерт ќе имаме дополнително уште 3 песни кои, како што кажавме, се уште ги држиме во тајност, ќе биде изненадување за публиката. Тоа ќе бидат, се разбира, 3 добро познати песни со исто таква патриотска една нишка, една содржина. Така да вечерта ќе се изведат 15 песни. Дали истите изведувачи изведуваат на сите овие концерти или ќе имате некои нови? Затоа што го заокружуваме, би рекол, овај проект, истите изведувачи се, истите песни си ги пеат. Дополнителните песни исто ги пеат дел од овие истите изведувачи, така да убава е приказката, убава беше енергијата на сите тие патувања, концерти и некако немавме потреба да доменуваме нешто од самата екипа изведувачи, така да го заокружиме сега ова, па понатаму ќе видиме. А овој проект е еден пример за негувањето на македонската етномузика. Што мислиш, колку младите во денешно време, младите артисти, ја ценат и негуваат македонската песна? Па, со вакви проекти се мотивираат младите. Мислам, младите и како публика, и младите како изведувачи. Јас тоа можам да го кажам со успесите, со обработките што ги правев за Next Time, со Next Time заедно. На вистина предизвика големо внимание и вака бура на емоции, особено кај младата публика, и тоа го гледам на концертите, затоа што настапувам со Next Time веќе 3-4 години. И прекрасно е чувството кога ги гледаш безброј мали деца кои доаѓаат на концертите, пеат, например, ја излези Ѓурѓо, ја пеат, слушам кај Шума Чумите. Значи, добро сме влијаеле на нив. А исто така и со овај проект, значи, одредени песни веќе станаја големи хитови, особено кај младите. И тоа е единствената и најголемата цел, значи, да ги потикнеме младите, младата публика, да ги слуша, да ги знае песните. Со тоа автоматски и тие ќе ги пренесуваат на генерациите кои ќе доаѓаат, и тоа е начинот на негување. Знаете, има, секогаш ние викаме да ја негуваме, да си ја сакаме, меѓутоа мора ние нешто да направиме за да ја негуваме. Не може да ја негуваме само со зборови, него треба со дела да се направи, да се испромовира. Навистина е тешко, не е воопшто едноставно, меѓутоа
Апсолутно, секоја голема работа си бара време, си бара жртва, си бара посветеност. А со тоа, исто така се мотивираат и млади изведувачи, кои гледам се почесто се одлучуваат да обработат некоја песна. И добро е тоа, го поздравувам секој обид, нормално, си бара многу внимание, затоа што една обработка може да ја издигне песната, ако е добра, а ако е лоша, може и да е скверна ви таа песна. Имаме и такви примери. Така да, вака, порачувам секој кој обработува да бидите како внимателен кога го прави тоа како обработка. И за крај, порака за гледачите и да ги поканеме да дојдат на седмица. Да, ги поканувам сите кои ќе бидат во можност, не само од Скопје, туку од целата Македонија, кој ќе биде можност да дојди на 7 декември од 20 часот во Македонска филхармонија, да ги слушниме едни од најубавите македонски песни со оркестрации за симфониски оркестар, 12 наши познати пејачи придружувани од симфониски оркестар и навистина ќе биде на големо збиднување, голем настан и настан за уживање и се надевам дека еве ќе премине во традиција барем еднаш годишно да правиме таков концерт со ваков со ваква содржина. И благодарам на гостувањето. Ке те премолчат, негде ке те сокријат, гроб со гроба ке покријат. Само ти си безсмртна, жива вода подземна, кај што тонеш ти извира. Безсмртна, жива вода подземна, кај што тонеш ти извираш. Векови пеколни, заедно ќе минеме, древна земјо македонска. Здраво, Бојана. Идејата за овој концерт беше твоја, па дали ке може да ни кажеш која ти беше инспирацијата? Па, добро, идејата беше генерално на Скендировски продукција, но идејата за проектот беше моја и навистина ми е драго што ќе имаме ваков еден убав концерт, кој што ќе се случи на 7 декември во Македонската филхармонија со симфониски оркестар, што е навистина нешто досега можеби не направено за изведба на македонски патриотски песни. Очекувам да биде посетено многу и да има голем интерес кај публиката и срекна сум и горда сум на овој проект, навистина сум многу горда. Што мислиш колку младата публика е заинтересирана за ваков вид на песника? Па заинтересирани се, навистина, можеби тоа беше еден од моите најголеми стравови, дали на помладата генерација ќе им се допаднат вакви преработки и се покажа дека навистина им се допаѓа, затоа што секогаш во публика имавме многу млада публика, значи многу млади луѓе кои што ги сакаат песниве, ги пеат во еден здив, зборувам и за помали дечиња и за тинејџери, така да навистина се покажа дека Македонија и младите сакаат вакви песни. Ти си многу позната како поп изведувач, како дојде до идеја за да почне? Во кодот на секој од нас, македонец, се овие песни, е патриотскиот дух,
ние сме македонците познати по овие песни како народ и на вистина не е важно дали пеете поп музика, дали пеете фолк, дали пеете класична музика, секој од нас како македонец ова го носи во себе и беше природно, нормално. А дали ќе може да ни кажеш што повеќе ти се допаѓа, дали се гледаш повеќе како поп изведувач? Да. Па јас сум секако во основа поп изведувач и секогаш ќе си бидам верна на мојата поп музика, тоа сум јас, но со задоволство секогаш ги пеам овие наши македонски изборни па и по ново создадени песни народни. Ја обожувам и фолк музиката, но генерално ќе си останам во водите на поп музиката. Што може публиката да очекува нешто ново од тебе покрај овој проект? Сигурно може да очекувате многу музика од мене во следниот период. После концертот на 7 декември во Македонска филхармонија се спремам да го издадам својот трет албум. Со задоволство можам да кажам дека ќе го работам со еден прекрасен човек и композитор и продуцент, тоа е Николче Мицевски. И мислам дека ќе направиме сосема нешто ново и поразлично од оно што до сега публиката е навикната да го слуша. И ќе направиме песни кои што ќе останат да се пеат многу долго време. Благодарам многу. Благодарам и на вас. Ја дознавме вистината за етномузиката и за незиното негување во Македонија, а со повеќе интересни факти се гледаме во наредното издание на Вистина е.